Секогаш е добро да се покаже со личен пример дека нешто е вистина, дека нешто е вистински чекор и дека нешто е вистинска политика. И во таа насока беше и вакцинирањето на мојата мала внука, која што, за жал, е сѐ уште мала, не може да биде вакцинирана со вакцината од морбили, меѓутоа и објавата беше у насока на тоа дека ние, како здравствени власти, ги уверуваме сите граѓани, целокупното население, родителите на малите деца, дека вакцините се квалитетни, добри, дека процесот на вакцинација е апсолутно безбеден. Значи, мојот чин беше у однос на сите овие аргументи, заради тоа што сакаме да ги увериме сите дека е тоа процес кој што мора да се запази, заради тоа што има болести кои што се искоренети благодарение на процесот на вакцинација и благодарение на тоа што само висок опфат со вакцинација значи еден колективен имунитет, во кој што ние вакви случаи повеќе нема да имаме.